Заврши летниот распуст, задзвони училишното звонче, почна новата учебна година. Највозбудени првачињата. Го посетивме основното училиште Коле Канински од Битола. Со свечена приредба и со песничка ги пречекаа со учениците. Во основното училиште Коле Канински за прв пат во училишните клупи седнаа 90 првачиња, од кои 62 во централното во Битола, 18 првачиња во подрачното во Буковски ливади, 9 првачиња во Буково и едно прваче во подрачното училиште во Поешево. Знаете, секој почеток и за родителите, а посебно за првачињата е возбудлив. И затоа ние организиравме посебна приредба за свечен прием на првачињата. Им посакувам првиот почеток и првиот училишен ден да му остани во посебно среќавање и со стрејка да му биде почетокот на учебната година и со силни чекори да настапуваат и да живеат во светот не само на приказните бајките, тогаш и на буквите и на бројките. Предводени од своите наставнички, фатени за рачиња, првачињата од училишниот двор се упатија во училниците. Таму од страна на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, полицијата и Општинскиот совет за безбедност им беа поделени пакетчиња со училишен прибор, како и едукативен материјал со информации за безбедно пристигнување и заминување од училиштето, како и флуоресцентни лечиња. Целта на оваа кампања е да ги подсетиме и објасниме на сите ученици да ги почитуваат правилата и прописите при доаѓање на училиште. Денес е првиот училишен ден. Сите деца, сите ученици се упатени кон училиштата. Некои пристигнуваат со својот велосипед, тротинет и слично, а најголем број од децата пристигнуваат со пешачење. Затоа апелирам до сите учесници во собраќајот да ги почитуваат правилата и прописите, но за најмладите учесници во собраќајот, посебно за децата, учениците, задолжително улицата да ја поминуваат на пешачки премин, да не претрчуваат преку улицата. Задолжително, ако има светлосни собраќајни знаци, да поминуваат на пешачки премин само кога е уклучено зелено светло за пешаците. Кога ја поминуваат улицата, да не зборуваат на мобилен телефон и да не носат слушалки. И по можност да носат рефлектирачки елечиња. Денес сакам на сите ученици да му посакам среќна, успешна и безбедна нова 2022-2023 учебна година. Кампањата е насловена да ги заштитиме децата во сообраќајот. Секторот за внатрешни работи Битола, како и секоја година, така и оваа година, во рамките на кампањите на Министерството за внатрешни работи и кампањата на Републичкиот совет за безбедност, кои се наши долгогодишни партнери, со почетокот на учебната година, 1 септември, го одбравме едно од основните училишта во градот Битола. Ние како сектор поставивме полициски службеници во сите основни училишта, како во Битола, така и во градовите кои ги опфаќа секторот, со цел да им помогнат пред се на првачињата, секако и на другите ученици, да ја поминат безбедно улицата и да им укажат на собраќајните правила и прописи, односно задолжително да поминуваат на пешачки премин. Вкупниот број на ученици кои што ќе следат наставата во основното училиште Коле Канински 896. Во текот на летниот период училиштето беше реновирано.